Благодарам, господине Џафери. Почитувани колеги, денес на дневен ред е извештајот за работа на Агенцијата за администрација за 2016 година. Од извештајот кој што го разгледавме, се забележува дека овој извештај е сеопфатен и детален, од каде што можеме прецизно да видиме како оваа агенција работела минатата година во сите сегменти на незините законски надлежности и од презентираните резултати се гледа дека истата успешно ги реализирала активностите согласно Законот за административни службеници. Од извештајот се гледа дека од бројот на вработените во Агенцијата за администрација нема превработеност на кадри, како што тоа во изминатиот период Социјалдемократскиот сојуз го спинуваше и насекаде зборуваше дека секаде имаме партизираност и превработеност. Значи, од тука се гледа со бројки, со факти, дека во оваа агенција не само што нема превработеност на кадри, туку истата треба да се доекипира, бидејќи процентот на пополнетост на работните места е 63% од планираниот број на вработени. Според структурата на вработените, според возраста и степенот на образование, се забележува дека станува збор за млад и високо образовен кадар, каде што имаме и 5 магистри и еден со титула доктор на науки. Според националната припадност, 67,7% се македонци, а 32,3% се припадници на заедниците кои што не се мнозинство во Република Македонија, ама имаме застапеност на сите етнички заедници, тоа албанци, турци, роми, власи, срби, бошњаци и останати. Што значи дека е запазена и припадноста на сите етнички заедници. На 29 јули 2016 година агенцијата го објавила првиот оглас за селекција на кандидати за административни службеници и до крајот на годината објавила вкупно 58 јавни огласи за вкупно 246 работни места за 255 извршители, од кои 21% биле на барање на органите на централната власт, а 79% се на барање на локалната власт. Објавени се одлуки за 44 извршители, од кои 28 се за избор, а 3 се за неизбор на органите на централната власт, а 13 се одлуки за неизбор на органите на локалната власт. Тука треба секако да го имаме во предвид решението за распишување на предвремените парламентарни избори. Една од клучните надлежности на Агенцијата за администрација е постапување по жалби и приговори на административните службеници кои се изјавени против акти донесени од страна на правостепените органи. Во периодот од 1.1.2016 година до 31.12.2016 година се поднесени 730 жалби од страна на административните службеници, од кои решени се 712, веќе се решени 712, што значи дека остануваат уште 18 нерешени. Искрено се надевам дека ново назначениот директор веќе има превземено активности во однос на решавањето и на овие жалби. Создавањето на стручна, професионална, отчетна, политички неутрална, транспарентна и сервисно ориентирана администрација, со што би се поддржале аспирациите за пристапување на Република Македонија кон Европската Унија, беше главна цел на стратегијата за реформа на јавната администрација од 1999 година. Предуслов за остварување на оваа цел беше донесувањето на законска рамка и воспоставување на соодветна институционална структура, како и процеси кои ќе овозможат развој на демократско општество и пазарна економија. Од тука Собранието на Република Македонија во 2000 година донесе пакет реформски закони, меѓу кои Законот за државните службеници, со кој за прв пат се регулираше службеничкиот однос и се основаше нов државен орган, кој е одговорен за воведување и промовирање на единствен и конзистентен систем на државната служба во Република Македонија. На 29 август 2000 година со назначување на првиот директор започнува всушност со работа Агенцијата за државни службеници како орган на државната управа. За кратко време, поточно во 2001 година, статусот се трансформираше во самостоен државен орган, каков што е и до ден денес. По тој назив и со тие надлежности Агенцијата за државни службеници постоеше се до крајот на 2010 година, а од јануари 2011 година продолжи да работи како Агенција за администрација со надлежности утврдени во Законот за државните службеници и Законот за јавните службеници. Во Законот за јавните службеници
Надлежностите на агенцијата се проширија со нејзино вклучување во постапката за селекција и вработување на јавен службеник и обезбедување заштита и одлучување за правата и обврските на јавните службеници. Почитувана јавност, досега се почитуваше Законот за државни службеници, односно Законот за административни службеници и постапката за вработување се одвиваше по еден законски транспарентен начин, каде што се спроведуваше во неколку фази и тоа. Прво е по самата апликација на заинтересираните лица се прави административна селекција. Потоа има испит за административен службеник,